со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. B-Milk. Нова B-Milk Classic Йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. B-Milk. Нова B-Milk Classic Йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. B-Milk. Thank you.
Maybe we should go down now.